Успехот и неуспехот се црно-белата комбинација од нашето секојдневие наречено живот и се пропратен елемент на работа, дома, во семејството, со колегите, со пријателите. Така е и со тројцата фудбалски судии кои судат на еден натпревар и кои комплетно се надополнуваат или разидуваат токму во областа која ги спојува, спортот. Сите сплетки, интриги, местенки кои се случуваат пред и после судењето на еден натпревар се преточени во приказната „Спанаќ со пржени компири“, современа комедија со одредени мелодрамски моменти, која синоќа имаше можност да ја види и виничката публика во рамките на фестивалот In Vinica Veritas. Тројцата фудбалски судии во претставата, кои изнудија голем аплауз на бис кај присутната публика, се младите актери на Велешкиот театар Фаик Мефаиловски и Жарко Спасовски и како гостин познатиот актер на Штипскиот народен театар Владимир Тулиев. Еден социјален текст кој што, еве, може да се слободно се каже дека е еден современ текст, кој што ги обработува, значи, темите на љубовта, па и парите, материјалното, нели? Меѓутоа и за едни пропаднати луѓе кои што се случуваат во 21-виот век, кои што ги имаме и во нашето општество секојдневно, на распајање на семејства и на слични работи. Текстот е напишан од еден унгарски писател кој што многу наликува во написот на Душан Ковачевиќ, значи на неговите текстови кои што се многу познати во Србија, особено и во Македонија се доста играни. И така да веќе ова, не знам кое гостување, ние скоро малтене во сите градови во Македонија сме биле. Сега сигурно има останато некои, меѓутоа во поголем дел каде што нема професионални театри, така да претставата веќе, како да речем, го доживува својот врв. Претставата е работена според текст на унгарскиот драмски автор Золта Егреши, а во режија на младиот режисер Ненад Витанов. Фестивалскиот репертоар продолжува и вечерва со претставата „Без паника“ на Народниот театар од Битола.